Точно е. За образование не дискутирав, затоа што 20 минути се навистина малце да се спомнат сите промашувања на оваа влада. А образованието е за мене темелот на развојот на една држава. Ова искрено ви го зборувам. И тука имате сериозна манипулација со сите вработени во образовниот сектор, со наставниците. Еве ве прашувам колку е просечната плата во Република Македонија и колку наставници земаат под просечната плата? Дали приправниците земаат плата колку просечната плата или колку што земаат редовните наставници? Ама тоа е ваше изборно ветување, може е смешно. Вие тоа го ветивте. Па немате математичари и физичари да ви предаваат во училиштата во Скопје. Деца, ученици по два месеци немаат час математика затоа што нема наставник математика. 300 евра направивме стипендии за студентите математика. Зошто не ги зголемивте вие? Каде после ќе бараме инженери и стручни кадри да работат во нашите фабрики и во производствени капацитети? Ве молам, само една секунда. Госпоѓа Лазаревска, каде ќе биде студентскиот град? Го почнавте ли? Благодарам. Срамота.